започна првиот уписен рок на факултетите и академиите на Универзитетот Гоце Делчев овде во фоајето на Домот на културата, веднаш до Правниот факултет, некогашен ректорат на Универзитетот Гоце Делчев. Веќе голем дел на средношколци кои што сакаат да бидат студенти ги понесуваат своите документи и се разбира, посакуваме да имаме успешен прв уписен рок и успешно тие да се запишат и да започнат со добивање на знаење на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Денеска е четврток, односно среда, се извинувам, прв ден од уписниот рок, првиот уписен рок, 29, 30 и 31, што значи денеска, утре и задутре. Како и понеделник 3 септември ќе трае првиот уписен рок. Објавен е конкурсот на веб страната на Универзитетот Гоце Делчев, познати се сите поединости во врска со него, односно каде има слободни места и колку, на кои студиски програми. Вкупната бројка на слободни места е 5037, од кои 3078 се во квотата за редовни студенти во државна квота, 1064 редовни студенти во квотата со кофинансирање, 895 се за воредни студенти. Како што веќе реков, местата за поднесување на документи се во фоајето на Домот на културата во Штип, а секако сите оние кои што гравитираат кон наставните центри на Универзитетот Гоце Делчев во Струмица, во Прилеп, во Кавадарци, во Скопје, во Пробиштип и во Виница, ќе можат едноставно да ги поднесат своите документи таму. Како што веќе рековме, веќе има интерес од рано наутро, така ќе биде и во наредните денови. Уписните места се отворени до 16 часот. Денеска, утре, задутре и понеделник 3 септември, прв уписен рок на Универзитетот Гоце Делчев. Почнувајќи од денес, 29 август, па се до 3 септември, ќе биде првиот уписен рок на Универзитетот Гоце Делчев и, како што може да забележите, денес и во наставните центри во Струмица, Кавадарци, Скопје и Прилеп се реализираат уписите на 12 факултети и на 3 академии. Она што во моментот може да се каже дека веќе во првиот ден од уписот има повеќе од 500 до 600 заинтересирани кандидати, тоа е според очекувањата на универзитетот. Динамиката на запишување, ако се прават некакви ранг листи за интерес, тогаш факултетот за медицински науки има најголем интерес за студирање, но кај сите факултети постои интерес за студирање. Во овој момент повеќе од 130 стипендии универзитетот ги доделува на најдобро рангираните средношколци при уписите на универзитетот и успехот од средно образование, така да во текот на изминатите денови сите заинтересирани кандидати ќе ги добиваат соодветните информации и можат да се обраќаат на некој од факултетите на кои што имат интерес. Се спореди со владата динамиката на дали отприлика се движиме во тие бројки, може да забележите дека има интерес кај сите факултети. Во моментот имаме најави дека има повеќе од 100 странски студенти на универзитетот и тие се регулираат согласно посебниот начин на запишување заедно со Министерството за надворешни работи и за образование и Универзитетот Гоце Делчев. Странските студенти за кој факултет се најмногу заинтересирани? Има заинтересирани на факултетот за медицински науки, на техничките факултети, на природно-технички науки, дел од нив на обществени хуманистички науки, со тоа што дел од нив ке прво ќе го изучуваат македонскиот јазик и потоа почнуваат со студирање следната година. Веројатно најголем дел во моментот има интерес од Турција. Има интерес од Грција на двајца до тројца студенти, има интерес и на некои земји од Србија, Бугарија, но тоа е многу помал број од она што е интерес од Турција.